И добро пришли, девочки, в это новое видео на мой канал. Значит, девочки, я сама по себе Clash Royale. Как что знаете, Clash Royale и главная игра на мой канал. Да само да тогда звук от. Там если то слуша. Да, как всегда, мы играем три рунды Clash Royale. Да, доколку вы се свидело видео, ставите один лайк. И да, предложите в коментари, кои други игри сакате да снимам. Я ли да почнеме? А сега ке пуштам балон, значи стоим. А сега. Сега ке пуштам принц. Или? Да, принц ке ставам. Добро, балонът доста унищи. Сега да помогни беби драхи. Тука. Значи за сега не е лошо, дечки. Извините, защо много тихо сборам, значи... Кошто увек кажувам, значи... Се концентрирам на играта. Така што можете да видите, сега сум арена 3. И уште... Не знам колко ми фали уште... 100 ли круни и после ке видам арена 4. Да, на мојот телефон сум арена 6, само да знаете. Ова снимам на компјутер. И да, ево од оваа страна сега ќе пуштиме еден балон. Значи за сега стварно ми добро оди. Не лошо, сега тука джин ке пуштиме, јас мислам дека он тоа ке сруши, не морам овие од буре што изгачаат да ги пуштам. Сега ке пуштам на другава страна еден принц. Еј, ел го бурето. Сега и балон еден ке ставам, значи ова е готова, значи ова е 100% победена. Да. Дечки, тоа е тоа. О мај год! О мај год, дечки, добивме! Мегител чест! Значи, тука мораме некоја добра карта да добиваме. Лелей! Дечки! Значи, тој чест е многу добар, ако некој не знае, значи... Добро, јас сум мала арена. Али сигурно нешто добро ќе добием за почеток. Значи во следеќи клип Clash Royale има да го отвориме и да видиме што ќе добиеме. Дали сега се концентрираме на втората рунда. Не, како го тоа да видим. Значи многу сум среќен. Оу, ово е лошо сега. Ово е лошо. Да. Ово е многу лошо, лошо изигра, значи, многу се радував за овој чест. Ај, нема везе, ќе пробаме да го победиме. Ај, ќе го пуштиме бурето напред со овие три. Окей. Јас му еден срушив, тоа е добро. О мај год. Знам дали некоја добра карта ќе добием за тоа што сум мал левел. Ова е арена. Извинете, али... Али ќе видиме во следечата епизода во Clash Royale. Така што реков, ќе играме 3 рунди. Он е втората.
Ой, лошо, ой, лошо. О, значи ова е грешка, дечки, исто тука го стави тоа, али... не. Ова не е добро. Воу, упс. Изгрешив. Нема веза, сега ќе пуштиме джинот напред, да има он што ќе стави. И балон на другава страна. Значи он сега еден напад да ми пушти, значи моето готово. О-о. Али дечки, јас пред него го срушив. Воу. Добро играј. Дали, као што можете да видите, Magical Chest. Ово е за почеток многу добар чест. Ајде сега да изиграме уште последната рунда. Ова сега не ме гали да победам и да изгубам, али не сакам да победам, али ќе видам. Тајна добро ќе испане. Се ова тука ќе ставиме да ги трне скелетон. Овие мали скелетон. Сега тука ставиме уште еден. А, така. На другава страна балон ќе ставиме. Да, дечки, за сега не, значи само добро ни оди, значи овој ден е добар. Пишете во коментар дали сакате Clash Royale со Филип, како во последната епизода. Ако да, пишете во коментар и ставите еден лайк на ова видео. Да, ставите лайк за оној често ми се падна. Јас не знам зашто ми се падна, али добро е тоа за почеток. Значи, јас за почеток добра војска имам за... Да, као што можете да видите, победив 3-0. Еве, он се љути. Тоа, дечки, еве го честот. Као што можете да видите, од арена 3 е. Не е баш толку добар, али, да. Доколку ви се свидеше ова видео, ставете лайк, шер, субскрајб и дајте што можеме да добиеме све до арена 3. Да. Ставите субскрајбер и се гледаме во следеќото видео. Чао!